16 пациенти повредени во Кочани денеска ги напуштаат болниците, изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Добра вест за денеска е дека испишуваме 16 пациенти, значи после сите направени испитувања и токсиколошки и сето тоа што треба, 16 пациенти ќе продолжат со лекување во домашни услови, 30 пациенти ќе останат во болниците во Скопје. Меѓутоа, истовремено веќе се подготвуваме за прием на пациенти кои ни се враќаат, кои што се лекуваат надвор од државата. Дел од повредените кои се лекуваат во странство полека се враќаат на лекување во домашните клиники. Сигурно минимум престојот ќе биде ден до два и после тоа ќе бидат пуштени дома. Значи нема да оставиме ништо на случајност. Во моментот четири пациенти се покритични од тие што се лекуваат надвор од државата. Да се надеваме дека и нивната состојба ќе се подобри, иако велам четири, вчера беа пет, денеска се четири. Повторно ви велам дека сме во фаза на инфекции кои што може да се јавуваат кај пациенти со изгореници од втори, трет степен. Можни се и секакви компликации, меѓутоа да се надеваме на најдоброто. Таравари се надева дека барем половината од сите 115 што се лекуваат во странство ќе се вратат во наредните две недели. Во меѓувреме, пластични хирурзи ќе се обезбедат во Кочани за пациентите да не одат во Скопје, а во Штип има четворица вакви специјалисти. Уште денеска или утре ќе одат таму да видат што има потреби за да интервенираат кога треба. Во Штипската болница има четири пластични хирурзи, ќе бидеме во комуникација. Секако ќе им дадеме поддршка за да не патуваат тие, туку нашите доктори да одат и да им дадат помош што треба во фазите кои што престојуваат пред нас.